Уникатна карактеристика за вас. Таа уникатна карактеристика мора да ја претставите на интернет. И тоа на македонски, на англиски и на германски. Тој што е заинтересиран. Некој што е заинтересиран, ќе се информира преку интернет да соработува со Нешто види, а е слабо, лошо. Мора да имате добро претставување на интернет, не само за Германија, за многу други земји од светот. За да луѓето видат, а, види, нешто е добро овде, дај да го исконтактираме. Значи, ви треба добро претставување на интернет, на повеќе јазици, не само за вашите производи, туку за силата. И кога тоа ќе го имате, тогаш тоа треба да го поставите на интернет, најбрзо што е можно, и да кажете, еве, тука сме. На три-четири јазици. И потоа би имало смисла да се оди понатаму. Значи, мораме да работиме, да надградуваме. И уште нешто би сакал да ви кажам. Еден човек сам или само комората не може да направи ништо, затоа што не може, од оркестарот може да слушнете само добра музика ако сите заедно работат, ако сите свирачи заедно свират. Значи, во вашиот случај, комората, претпријатијата, државните органи, тие мора сите да работат заедно. И со трпение сѐ ќе си дојде на свое место. Релативно сум сигурен.